Матурантите од Средното општинско училиште Лјупчо Сантов од почетокот на оваа недела се приклучија кон бойкот на наставата, а со тоа дадоа подршка на Средношколскиот сојуз и на нивните барања за намалување на предметите за полагање државна матура. Оваа информација денеска ја потврди и директорот на Средното општинско училиште Лјупчо Сантов, Игор Христов, кој истакна дека училиштето се оградува од одлуката за бойкотирање на настава. Голем дел од учениците ја бойкотираат наставата четврта година, за која што добивме информации, известување од страна на учениците дека ќе бойкотираат од понеделникот, не се знае доколку. Ние како училиште се оградуваме од бойкотот на средношколците и сметаме дека начинот на бойкотирање на наставата нема да ги даде потребните резултати, а тие како натуранти, доколку ги почитуваме нивните ставови, доколку сакат изминат државната матура, тоа некој го парат пред Сргената министра за образование и наука или Държавния президент, кој што е справедливо Държавна политика, да се набарат други алапки за бойкотирање, а ние сме должни, како наставен кадар и како воден кадар на Лјупчо Сантов Кочани, да ги информираме дека во сила се позитивните прописи на Република Македонија, кои што мораме како училище сме должни, имаме обратка да ги спроведуваме, како што е закон на средно образование и правилниците во однос на редовността на настава. За таа цел се реагирани информативни составници со нивните класни рекомендители, како и родителни родителски среди, на кои што се потоа подочени на родители. Во Средното општинско училиште Гошови Кентиев наставата се одвива тековно и засега училиштето нема добиено писмено известување за бойкотирање од страна на матурантите, информираше помошник директорот Тони Велков. Наставата во Средното општинско училиште Гошови Кентиев се изведува оддалечено, редовно и без проблеми. Што се однесува до матурантите, секојдневно се прават анкети за нивната присутност на часовите и може да заклучиме дека сите класови од завршните години редовно ја следат наставата, со исклучок во понеделникот кога еден клас не беше вклучен на часовите, односно ја бойкотира наставата. Но проблемот е решен и надминат, така да по денешната спроведена анкета и тој клас ја следеше наставата. Барањата на средношколците остануваат исти, и тие преку Средношколскиот сојуз бараат државната матура да се полага само по два предмети, односно мајчин јазик и предмет од областта на која матурантот планира да го продолжи образованието. Надлежните од Министерството за образование информираат дека оваа генерација матуранти ќе полагаат според досегашниот концепт, а некакви измени се можни од наредната учебна година.